Со самото поднесување на оставката, Коцевски практично избегна овде во собранието да се расправа за неговата досегашна работа, што неизбежно ќе следеше доколку се реализираше првичниот план за негово разрешување. Вака сега веќе на самиот почеток на седницата само беше ставена оставката на констатација, пратениците не можат да расправаат и едноставно само ја констатира. Предлагам да чуеме краток дел од изјавата на Африм Гаши во која тој ја објаснува оваа постапка. Констатирам дека Собранието на Република Северна Македонија согласно член 86 став 2 од Законот за јавното обвинителство на господинот Љупчо Коцевски му ја утврди престанокот на функцијата јавен обвинител на Република Северна Македонија, имајќи во предвид дека Собранието на Република Северна Македонија утврди престанок на функцијата јавен обвинител на Република Северна Македонија, ви известувам дека Собранието нема да го разгледа предлогот за разрешување на Љупчо Коцевски од функцијата јавен обвинител на Република Северна Македонија, бидејќи истата стана безпредметна. Веднаш потоа беше дадена едночасовна пауза на барање на пратеничката Арина Ајдари од Европски фронт, затоа што тврдеше дека не се преведени сите материјали на албански јазик. Председателот Гаши неколку пати повтори дека сите материјали се преведени на албански, но сепак дозволи пауза. Инаку денеска по паузата треба да се одржи седница за опозицијски пратенички прашања, во кои опозицијата има 2 часа да поставува прашања на носители на извршната власт. Прв на листата е Јован Митрески од СДСМ, потоа Јамар Мециновиќ од Левица, има и неколку пријавени пратеници од Европски фронт. Потоа на седницата е ставена и резолуцијата на ВМРО ДПМН против со која треба да се изгласа дека во Македонија нема да има мигрантски кампови, но таа е ставена последна на дневен ред. Сепак координаторот на пратеничката група најави дека ќе побара да биде качена малку повисоко. Ние сме овде, ќе ја проследиме седницата и за се што понатаму ќе се случува или дискутира, ќе известуваме во следните вести.